Германската канцеларка Ангела Меркел денес упати честитка до премиерот Зоран Заев по повод неговиот избор за премиер и формирањето на новата влада. Во неа се изразува поддршката на Германија за натамошното приближување до Европската унија и НАТО и целосна поддршка за неговите заложби. Меркел најавува средба со Заев на конференцијата за Западен Балкан на 12 јули во Трст. Поранешниот министер за транспорт и врски Миле Јанакиевски по денешниот исказ во СЈО пред новинарите рече дека бил повикан на распит бидејќи ставил потпис на договор кој е предмет на истрага. Тој побара од СЈО да почне со работа и на случаи кои се поврзани со лица од СДСМ. Денеска во СЈО на распит се повикани повеќе функционери на ВМРО-ДПМНЕ во врска со случајот Талир. Лага во функција на туѓ интерес е дека статутот на ВМРО-ДПМНЕ е недемократски. ВМРО-ДПМНЕ е демократска и модерна партија која им дава подеднаква можност на сите нејзини членови да дејствуваат во рамките на статутот, се вели во реакцијата на Центарот за комуникации, откако неколку млади сили денеска побараа промени во партијата, формирајќи Републички штаб за демократизација на ВМРО-ДПМНЕ.